Гости и автомобили со регистарски таблички од Скопје, Велец, Штип, Виница, Кочани и други градови во саботата придонесоа за рекордната посетеност на пониква зимава. Намамени од снегот и јасното сонце, надилјада туристи уживаа во скијањето, санкањето и прошетките. Вела дека се задоволни од тоа што го пружа пониква. Прв пат сум во зимскиот период, иначе сум бил преку лето. Пријатно е, убаво е, ми се допаѓа. Не е некој, не знам како, светски скијачки центар, меѓутоа поготово за деца е идеален. Може да се каже дека фалат многу работи, ако бараме сега превеќе, повеќе може да се каже дека е све вред. Значи сепак е тоа мал регионален скијачки центар, ги задоволува сите потреби. Секако дека може и подобро, меѓутоа јас сум задоволен од ова што го нуди центарот. Посетители имаше од сите генерации, меѓутоа најбројни беа децата и учениците кои доаѓаат со своите родители и организирано. Стефан, од злето. Добро да прашам нешто, која телевизија? Дали прв пат си на особа овде? Не, шести пат. Шести пат? И дубаво? Да. Што се допаѓа ревно? Снегот? Да. Скијањето? Да. Дали ке скијаш денес или ке се санкаш? Ке се санкам. Од злето. Прв пат си на особа или не? Не. Повише пат. Што се допаѓа овде, не многу? Скијањето. Скијањето. Знаеш да скијаш или санкаш? Санк. Повеќе. Ова ми втор пат. Втор пат. Ти како е овде? Убаво? Да. Сакаш пак да доаѓаш? Да, планираме следната година да доаѓаме. Скијање. И убав помин. По ова зиму, па има да. Има многу. Од сите градови има да, секако. Па снегот. Има многу луѓе, интересно. Чист воздух. Задоволството да биде поголемо предонесе функционирањето на малиот ски лифт на кој се чекаше во ред, како и пуштањето во работа на тројката за прв пат зимава. Со добар промет се пофалија издавачите на зимска опрема, а најголем промет остварија угостителите, во чии објекти се бараше место повеќе. За жал, вториот ден од викендот, со денниот ветер и облаците го намалија бројот на туристите, но најупорните сепак излегоа на скијачките патеки.